Сега шо да правиме? Ако Бранко така правел, сега може и Никола. Не може, треба еднаш да кажеме стоп. Доста беше, оти се поставува прашање што ќе биде следното додека ние се криеме како кукавици. И Бранко го дал тоа, па тој да иде. Двајца министри имаме, па така тоа беше. Значи, ние сега имаме една света задача да ги исправиме грешките и да не дозволиме да бидат направени нови. Кој грешел, како грешел, политички си сноселе одговорност на избори. Па тоа не навлегуваме. Собирањето на главните потписи ќе биде секој работен ден од 8:30 до 16:30 и тоа е многу голем проблем. Ќе треба некој од некој кичевско село кој што сака да се потпише да дојде овде и од овие поголемите села. За жал, законот за собирање на потписи за референдум е направен така да никој не може да собере 150.000 потписи. Но ние од достоинство сме сигурни дека ќе собереме 150.000 потписи. Без партиска поддршка. А откако нашата иницијатива ќе влезе во собраниска процедура, јавно ќе ги повикаме и ВМРО-ДПМНЕ, и СДСМ, и ЛДП, и ЛП, Социјалистичка, ВМРО Народна и сите останати. Обединети се цело време со нас, нив не треба да ги повикуваме, од нив имаме отворена поддршка цело време. Знаете дека со нив сме во една многу тесна коалиција со Обединети за Македонија, имаме извонредна соработка. Ќе ги повикаме сите јавно да кажат дали ја поддржуваат или не ја поддржуваат нашата иницијатива. Да не ни продават само патриотизам лажен таму. Ни ставиле знамиња на столбови од 20 метри, зборуваат за патриотизам. А видете што се случува во Македонија. Затоа, кога ќе почне главното собирање, ние тогаш ќе организираме и медиумска кампања преку која што ќе ве информираме како ќе го организираме собирањето на потписи. Други прашања? Во ред, тогаш да отидам да го однесам.